Пензиите и минималната плата ќе растат од април, потврди денеска од Штип премиерот Христијан Мицкоски. Пензионерите ќе добијат дополнително по 1000 денари на своите сметки, а минималната плата ќе надмине 26.000 денари. Мицкоски истакна дека линеарното покачување досега достигнува 7000 денари, надминувајќи го ветувањето на владата за 40 проценти. Линеарното покачување од 1000 денара за секој пензионер, со што се заокружуваат оние 7000 денара линеарно покачување откако дојдовме како влада. Иако ветивме 5, еве веќе имаме 7000 денара линеарно покачување. Ќе се заокружи сега со априлската пензија за март, практично. И на тој начин ние тоа ветување не само што го исполнивме, туку би рекол и за 40-тина проценти го надфрливме. Минималната плата ќе се покачи на нешто над 26.000 денари, посочи Мицкоски. Рече дека усогласувањето на платите ќе започне од април. Минималната плата, согласно закон, се покачува овој месец, таа ќе изнесува нешто над 26.000 денари. Ние како влада тоа ќе го донесеме на следната седница, формално таа помина како информација на Економско-социјалниот совет. Е, сега следно е владата да ја донесе како информација и веќе од април месец стопанството, но и владата да започне со усогласување на платите визави минималната плата, така што, еве, отприлика тоа би бил одговорот на вашето прашање. Со овие промени очекувањата се дека ќе се подобри животот на граѓаните. Иако најавите премиерот рече дека ќе се остварат во наредниот месец, сепак граѓаните стравуваат поради воениот конфликт во Блискиот Исток, можно е да има покачување на цените и во маркетите и на нафтените деривати.